Драги гледачи, здраво. Да им мафнеме прво на сите оние кои што не гледаат на телевизија во моментов. За нас денеска е новогодишниот ден, поточно 31 декември, а вие оваа емисија ќе ја гледате на Стара Нова година, поточно на 14 јануари. Значи, да ве поздравиме за почеток со нашите свирчиња и секој оној кој што е расположен да скокне три пати. Значи, кој е расположен, скока три пати. Је! Невидена журка и забава се случува овдека во Младинскиот културен центар, значи во Детскиот креативен центар. Денеска ќе бидеме овдека гости и во меѓувреме ќе се снимаме, ќе ви испраќаме бакнежи, ќе ви испраќаме поздрави и ќе кажеме кого најмногу сакаме да го поздравиме во новата година. А сега одиме музика, журка и забава. Шизиме? Да. Је! Оваа до мене девојка се вика Моника. Мони, здраво. Здраво. Мони, многу си бе дотерана ти у старата 2005-та, исто ваква ќе бидеш у 2006-та? Да. Кого ќе поздравиш, Мони, сега ти? Па ќе ја поздравам братучетка ми, мајка ми, татко ми, сите што ме гледаат. Им ја честиташ ли на сите нив новата 2006 година? Да. И што им посакуваш да им се случи? Сакам Какви да бидат? Да бидат Бушави у фризурите? Не, да бидат добри, да бидат весели. И да бидат Здрави. Здрави и живи. Бакнежи многу до сите нив, фала ти, Мони. Одиме да видиме кој е следен. Оваа женска, драги гледачи, се вика Кате. Здраво, Кате. Здраво. Кате, што сакаш Дедо Мраз да ти донесе во новата година? Срце, барбика со тажничка и ова барбика. А кажи ми сега, ќе им се насмееш ли на сите што те гледаат? Ќе им пратиш еден бакнеж? А кого најмногу ќе го поздравиш? Кого најмногу го поздравуваш? Баба, дедо, вујче, сите што ме гледаат. Прати им бакнежи, еве ги бакнежите од Катаја. Фала, одиме понатака. Драги гледачи, еве ја Матеја. Здраво, Матеја. Добра си? Да. Весела и насмеана како и секогаш, така? Да. Кажи ми, што сакаш Дедо Мраз да ти донесе на тебе? Пакетче. Пакетче, големо или мало? Големо. Ајде да дувнеме еднаш во свирчето да видат гледачите. Ајде да видиме како свири. Добро. Браво! Одлично! Кого сега го поздравуваш и на кого му ја честиташ новата година? На тетка ми, на татко ми, на мајка ми. Ајде, многу бакнежи до сите од Матеја. Многу бакнежи од Матеја. Фала ти, Матеја. А сега здраво за кого? Здраво, јас сум Софија. Софија, колку години имаш ти? 4 и пол. 4 и пол години, ти си голема женска, така? Денеска овдека со Софија се сретнавме пред индијанскиот шатор, еве може да го видите, индијанците мафтаат, мафнете брзо. А еве, а Софи сега брзо ќе ни каже што сака Дедо Мраз да ѝ донесе во новата година. Јас сакам Дедо Мраз да ми донесе кукла невеста со чадор. Кукла невеста со чадор? Зошто баш со чадор? Да не ѝ врне дожд. Да не ѝ врне дожд на нашата кукла невеста. А сега, Софија, кого ќе го поздравиш, злато ти? Мама, тато, братучетка ми, братучет ми и моето бебе. Е, така, а што ќе им посакаме во новата година? Што да им се случи? Да бидат среќни и радосни. Фала, многу бакнежи за сите од Софи. Фала ти, Софи. Одиме понатака. Чао. Е, сега, драги гледачи, еве го овдека Доријан. Доријан, како си? Добро. Што правиш ти, кажи ми? Се забавувам. Како ти помина старата 2005 година? Па добро. Што очекуваш ти во новата 2006-та? Што сакаш да ти се случи? Па сакам брзо да помине второ одделение, за во трето одделение, второ полугодие да почнат петките. А, браво. А кажи ми, колку женски сакаш во 2006-та да имаш? Па, уште една да додадам, иначе имам 12. Вкупно се 12, многу бакнежи за сите нив и многу бакнежи за кого во новата година? За дедо, највеќе за дедо ми и за брат ми. Ете, бакнежи до сите и до целата фамилија на Доријан. Фала ти. Чао, чао. Сега, драги гледачи, до мене се наоѓа Ана Мишковска. Здраво, Ана. Здраво. Ана, што имаш ти да кажеш за новата година, што сакаш да ти се случи во 2006-та? Е, па да имам многу петки и да, сите бидат здрави, живи. Да. Кого специјално сакаш да го поздравиш, на кого најмногу му ја честиташ новата 2006-та? Сакам специјално да поздравам мама, а на тета ја честитам специјално новата година. Ајде сега бакнежи да им пратиме јас и ти, Ана, на сите, ете така. И да ги поздравиме целото твое семејство, договорено? Да. Поздрав, бакнежи од Ана. Чао. Е, сега, драги гледачи, оваа девојка се вика? Ивона. Ивона, бе, ти возиш мотор, е ова, Ивона? Да. Ивона, кажи ми ти колку години имаш? 4. 4 години има Ивона и го поздравува кого во новата година? Мама. Мама, а некој друг ќе поздравиме? Да. Кого? Моето бебенце. Ајде, браво, ќе ги поздравиме сите и што ќе им посакаме во новата година, Ивана? Се. Да бидат добри? Да. Да бидат живи, здрави? Да. И да рипаат по дома? Да. Многу бакнежи за сите, прво да им пратиме бакнежи од Ивона. Ете ги бакнежите од Ивона. Среќна нова 3000-та година! Среќна нова 2006 година! 2006 година, драги гледачи, јас малце погрешив тука, да им пратиме многу бакнежи сега на сите што не гледаат, на брзина ќе се претставиме. Еве, а Дијана до мене се наоѓа, ќе каже што сака да ѝ се случи во новата година. Во новата година сакам да ми се случи во второ полугодие да имам многу петки. Ето така, гледаш колку убава желба имаш ти, а ќе ги поздравиш ли некој од твоите дома? Кој? Мама, тато, бато, баба, дедо и другите што ме гледаат. Прво многу бакнежи од Дијана, драги гледачи, и све најубаво од неа во новата 2006. Овој до мене дечко се вика Стефан. Стефан ли беше ти? Мене сакам во 2006 да ми се исполнат многу желби и Дедо Мраз да ми донесе многу пакетчиња. Браво, и плюс ќе пееме и на фестивалот Супер ѕвезда, Стефан, така ли беше? И тоа беше една од твоите желби, нели? А колку женски ќе фатиме во 2006? 10. Најмалку 10. Бакнежи до сите нив, брзо да им пратиме, драги гледачи, еве сега да ја покажеме, овдека до нас се наоѓа и Кјара. Еве ја Кјара. Здраво, Кјара, како си? Добра. Кјара, што би сакала ти во 2006 година ти се случи? Па сакам да имам петки, да се запознам со нови другарчиња и да играм на снегот. А кого ќе го поздравиме сега посебно, на кого ќе му ја честитаме 2006 година? Па на мајка ми, татко ми, сестра ми, брат ми, баба ми, дедо ми и сите други што ги знам и што ме гледаат. Бакнежи за сите нив од Кјара, бакнежи од сите нив. Е, сега Михаела, Михаела е нова супер ѕвезда, да пукне. Михаела, добре ни дојде во новогодишната емисија, како си? Добра. Кажи ми, Михаела, кого специјално го поздравуваш во 2006 година? Во 2006 година ги поздравувам тетка ми Елена, мајка ми, татко ми, баба ми, дедо ми и чичко ми. И сите што ме гледаат. Колку многу поздрави, бакнежи, прати им бакнежи на сите што те гледаат, Михаела, освен тоа што ќе пееш на фестивалот во 2006 година, што друго сакаш да ти се случи? Па би сакала да ми се случи многу убаво да си поминам и да имам многу петки. Браво, одлично, ти благодарам. Уште еднашка бакнежи за сите што не гледаат, а сега ќе ви ја покажеме Теодора, драги гледачи, еве ја Теодора, здраво, Теодора, да пукне. Како си, Теодора? Добра. Добре ни дојде во новогодишната емисија Супер ѕвезда. Како си иначе, што правиш? Па добра сум, тука се забавувам. Дали Дедо Мраз тебе ти донесе нешто? Да. Што донесе он? Па ми донесе играчки, куклички, така работи. А што би сакала ти во 2006 година ти се случи? Па сакам да ми се исполнат сите желби. Имаш многу желби? Да. Ќе ни кажеш ли барем една од твоите многу желби? Да. Да имам многу петки во училиште. Браво, ајде да им пратиме бакнежи на кого? На мајка ми, на сестра ми, на татко ми, на сите што ме гледаат. Па, бакнежи брзо. Сега, дечки, кажете ми вие, дали добро се забавувате овдека? Да! Имате и вие ли многу желби овдека? Да! Секогаш мила, ведра, весела и насмеана, тоа е Сања. Здраво, Сања. Здраво. Што очекуваш ти во 2006 година? Па да се забавуваме. Што ќе правиме друго? Петки ќе имаме ли? Да. Треба да бидеме здрави, живи. Да. Да бркаме дечковци, и тоа треба ли? Да. Е, па ете, имаме, значи, многу желби за 2006. На кого најмногу му ја честиташ 2006? Па на сите мои другарки од училиште, на наставничките и сите што ме гледаат. Сања, не чекај, прати им бакнежи веднаш на сите оние. Е, тоа се бакнежите од Сања. Еве, Кристина до мене. Здраво, Кристина. Здраво. Како ти помина 2005 година? Па добро. Што е нешто вака најинтересно, најубаво што ти се случи во 2005? 2005 најубаво ми се случува што добив петка со ѕвезда на полугодишниот тест по математика. Браво, колку убава работа. Што би сакала во 2006 да ти се случи? Да одам во Маврово, да скијам со една моја другарка Јана. Браво, с некоја друга работа да патуваш негде, можеби? Да. Каде, во која земја би сакала да одиш? Во Грција. Изгледа во февруари ќе одиме во Грција. И сакам да одам во Америка. многу желби, многу замисли за патување од страна на Кристина. Кристина, 2006 е таа која што посакувам да ти ги оствари сите овие желби. Фала ти многу, бакнеш и поздрави до кого? За мама и за тато и за симпатијата. Ајде да им пратиме мама и тато симпатијата, браво. А до мене се наоѓа Деспина, здраво, Деспина. Здраво. Деспина, кого ќе поздравиме сега јас и ти? Мама, тато, бато, тичка ми Јулика и сите што ме гледаат. Што сакаш ти, Деспина, во 2006 година ти се случи? Сакам да имам моја соба. Сакаш твоја соба, значи конечно одиме да имаме своја соба и вонатра ќе ставиме што? Све што имам. Кукли, играчки, сите работи, сите тајни скришни писменца, имаш и такви некои? Имам. Сите тие работи, твојот споменар ќе го ставиме таму, договорено? Да. Бакнеш и поздрави за кого? За мама, тато, бато, сите што ме гледаат, баба ми, дедо ми, сите што ме гледаат. Многу бакнежи, ајде да ги поздравиме и бакнежи да им пратиме. А овој овдека згоден дечко, сега што ќе се насмее, се вика Бане, здраво за Бане. Здраво. Како си, Бане, шо правиш? Добро. Дали си задоволен од 2005-та? Да. Како си помина во 2005-та? Убаво. Дали сакаш исто така да биде во 2006-та или уште поубаво? Уште поубаво. Што би сакал да се промени во 2006-та? Што е тоа што треба да биде поубаво во 2006-та? Да одам на многу места, да одам, сакам на фудбал, кошарка. Сакаш да патуваш, значи сакаш да шеташ? Да. Кого ќе го поздравиш сега во 2006-та и што ќе му посакаш? Ќе ги поздравам мајка ми, татко ми, вујна ми, баба ми, брат ми, наставничките, другарките и другарчињата од школа и И сите што заборавивме да ги кажеме, договорено? Ајде, многу бакнежи за сите. Од Бане, еве го Стефан, здраво за Стефан. Абе, Стефан, кај ти е капата? Еве ја. Брзо да ја ставиме да те видам со капа колку си ти згоден и убав и интересен. Чекај да те видам. Оу, супер си бе со капа. Ајде да видиме сега вака јас и ти новогодишно расположени двајцата. Што ќе ми кажеш ти за 2006-та? Што би сакала да ти се случи? Е, за 2006 би сакал да ми се случи да на повеќе места да патувам и би сакал да биде поубаво. Кого специјално ќе го поздравиме во 2006 година, на пример? Па мајка ми, татко ми, брат ми, вуња ми, вујко ми, другарчињата од основното училиште 11 октомври, братучетка ми, вуња ми, вујко ми, баба ми, другата баба и дедо ми. И дедо ми. Бакнежи да им пратиме на сите што ги кажавме сега. Браво, Стефан. Што им посакуваш во новата година? А јас во новата година им посакувам многу среќа, да бидат весели и да бидат здрави. Да здрави, бакнежи до сите нив. Ете така. И сега одиме понатаму, драги гледачи, да видиме кој се наоѓа од оваа страна. Здраво за Виктор. Абе, Виктор, како си, Виктор, што правиш? Па еве добар. Што би сакал, Виктор, да се случи во 2006-та? Јас би сакал во 2006 да ми се случи да си ги добијам сите подароци и желбите што ги сакам. Е, а што сакаш Дедо Мраз да ти донесе во 2006-та? Па јас сакам да ми донесе столна лампичка. И една згодна женска? Не. Не? Тоа не. Рано е за згодни женски? Да. Добро, а кого ќе го поздрави сега специјално, кого му ја честиташ новата 2005-та? Новата 2006-та, ги мешам, више не знам која е, што е. Ќе ги поздравам баба ми, дедо ми, вујко ми, тетка ми, мајка ми и татко ми. Бакнежи многу за сите. Фала ти, Виктор, фала. Одиме понатака, драги гледачи. Еве не, драги гледачи, овдека насмеани, весели, расположени, ви мафтаме, ве поздравуваме. Е, многу сме, навистина многу супер ѕвезди денеска во оваа емисија ќе видите. Еве ја сега Јована до мене ќе каже што сака во новата година да ѝ се случи. Па јас во новата година сакам да испеам една песна на Супер ѕвезда, а во иднина сакам да бидам позната пејачка. Е, браво, Јована, имаш прекрасни желби и се надевам дека 2006 година веќе ќе оствари една од нив. Ќе пееме, значи, на Супер ѕвезда, а понатака ќе се трудиме и ќе видиме колку ќе бидеме популарни. Како кој сакаш да бидеш популарна ти? Па, како познатите пејачки. Како Блага Петреска ли, на пример? Не. Како Сузе Николовска? Како Каролина, како Каролина, како Калиопи сакаш? Да. Да им пратиме бакнежи на нив. И они сигурно не гледаат денеска. Супер, оваа девојка овдека се вика Марија. Здраво, Марија. Здраво. Марија веќе пееше, значи 2005 година нејзе ѝ се остварија желбите да пее на Супер ѕвезда. Сега што сака Марија во 2006-та? Па, сакам исто како минатата година да ми се случат многу убави желби, да ми се исполнат и Сакаш пак да пееш, значи, на Супер ѕвезда? Да. Добро, а ќе фатиме ли некој дечко сега во 2006 година? Се надевам. Ајде да пратиме пак нешто сите оние кои што не гледаат. Фала ти, Марија. Еве го и Драган. Драган, ајде да те видам насмеан, Драган, насмеан. Вамо, вамо, насмеан кон гледачите. Што сакаш во 2006 година ти се случи? Да ми донесе и Дедо Мраз да ти донесе што? Пакетче, да, полно или празно? Полно. И внатре да има чоколади, внатре да има бомбони и една згодна женска за крај, може? Да. Тоа беше Драган, бакнежи брзо и многу бакнежи до сите драги гледачи. Е, тоа е Драган, драги гледачи. Е, сега да видиме оваа женска овдека до мене се вика? Ања. Кај си бе, Ања Ветерова? Здраво, Ања. Ти 2005 година ти се случуваа ли убави работи? Да. Што ти се случи тебе, Ања, во 2005? Во 2005 година ми се случуваше, бев на Сидо фестивалот, бев на Супер ѕвезда две години. По ред. Првата песна ми беше за штрк, а втората за ритам. Ви пожелувам среќна Нова година. Ете, Ања, фала, Ања, за твоите честитки, поздрави, одиме понатака. Еве, на пример, до мене се наоѓа Сара. Здраво, Сара. Здраво. Сара, како ти помина тебе 2005 година? Мене 2005 година ми помина многу убаво, забавно, супер. Дали има нешто што не ти се оствари и сакаш да ти се случи истото во 2006? Не. Ми се оствари се, исто така сакам да ми се оствари во 2006. На кого ќе му пратиме многу бакнежи и кого ќе го поздравиме во 2006 година? Во 2006 година ќе ги поздравиме моите родители, мојот татко, мојата мајка, мојата баба, мојот дедо и сите други што ме гледаат. Бакнежи за сите да им пратиме брзо. Сега, драги гледачи, еве ја Ива овдека. Здраво, Ива, како си, што правиш, добра си? Добра сум. Некаде на крајот, значи, на 2005 година, тебе ти го украдоа твојот мобилен телефон. Да, точно, тоа е. Е, сега имаме желба да имаме нов мобилен, така ли е? Да. Таа желба треба да ни се оствари во која година? Во 2006. 2006 година. Какви други желби имаш, Ива? Па, не знам, секакви. А што им посакуваш на твоите фамилија, пријатели, роднини? Среќа, здравје, љубов и се друго. Фала ти многу, да им пратиме многу бакнежи на сите. Ете ја Ива, продолжуваме понатаму, драги гледачи. До мене се наоѓа Марин, а од другата страна се наоѓа Аника. Здраво, Аника, како си? Добро. Аника овдека донесе некое чоколадо. За кого ти е ова чоколадо, Аника? За тебе. Абе, како за мене? Ова е твојот подарок за мене во новата 2006 година. Да. Јас многу ти благодарам, Аника. Фала многу, многу пријатно и многу убаво ме изненади. Фала многу. Кажи ми сега ти, што очекуваш од 2006 година? Па да биде супер. Да биде супер, да имаш многу петки. Да. Да бидат сите живи и здрави. Да. Да бидат сите добри и весели. На кого ќе му пратиме специјален поздрав и на кого ќе му ја честитаме новата 2006 година? На баба и дедо, мама и тато, вујко и Зорица и целото семејство. Сите оние кои што не гледаат, им пратиме многу бакнежи од Аника. Благодарам, Аника, фала ти што беше дел од нашата новогодишна ѕвезда, новогодишна емисија на Супер ѕвезда. Ево го Марин сега, здраво за Марин. Здраво. Што правиш, како си ти, кажи ми? Добар. Марин, како помина ти во 2005 година? Одлично. Дали ти се допадна 2005 и би сакал истата да се повтори и во 2006? Да. Што би можело да биде подобро во 2006? Па, може да биде подобро. Те нервираше ли некој во 2005? Не. Значи сите беа како што треба. Да. Имаше ли нешто што не ти се допадна во 2005, па сега сакаш во 2006 да не се случува повеќе? Па ништо. Значи некоја женска вака во 2005 што не те сакаше, имаш ли некоја неостварена симпатија што чекаш да дојде во 2006? Ќе видиме. Ќе видиме. На кого му ја честиташ новата година, Марин? Па на роднините, на баба ми, на вујко ми, на мајка ми, на татко ми. На сите благодарам. Е, сега да кажем, овде имам една супер ѕвезда спакувана, златна, кај ја најде волку убава, чекај да видат гледачите. А, каде ја најде ова? Од една цвеќара. Од едно специјално место, значи. И што е сега ова, да кажеме ние? Ова е подарок за тебе. Ова е подарок за мене? Да. Јас многу ти благодарам, ова е за да ми тргне новата година. Да. И сите желби да ми се исполнат со оваа прекрасна кутија од која што можеби ќе излезат некои неостварени желби што јас во животот сум ги замислил, но сепак не ми се остварило ден денеска. Да. Ти благодарам многу за твојот прекрасен подарок и да им пратиме уште еднашка бакнаждин на сите оние кои што не гледаат. Фала ти, Марин. Одиме понатаму. Уште едно потсетување, драги гледачи, значи ова е новогодишната емисија на Супер ѕвезда која вие ќе имате шанса да ја гледате на Стара Нова година. Еве да видите како ви мафтаме да поздравуваме, многу бакнежи од сите нас. До мене се наоѓа прекрасната Деница. Како си, Деница? Добро. Шо правиш бе? Како си помина ти во 2005 година? Добро. А во 2006 што сакаш да ти се случи, Деница? Добро. Сакаш да добиеш пакетче? И што сакаш Дедо Мраз да ти донесе? Кујка со пастени. Како, злато? Кујка со пастени. Браво! Кого ќе го поздравиме во новата година? Мама? Тато? Цела фамилија? Баба, дедо и сите што не гледаат. Ете ги бакнежите поздравите од Деница. Колку години имаш ти? Браво, ти си голема девојка, во 2006-та да растеш уште поголема. Договорено? Фала ти, Деница. Здраво за Јована. Како си, Јована? Добре. Што правиш ти? Се забавуваш? Да. Многу ми е драго. Е, сега вака, Јована ќе ни каже што сака да се случи незе во 2006 година. Па да види. Сакаш некој специјален подарок да добиеш? Да. Што е тоа што ти го немаш, а сакаш да го имаш во 2006-та? Пакетче. Пакетче, Дедо Мраз вонатра има што ставено? Шоколади, бомбони, по некоја петка за на училиште. Да. Многу здравје за сите дома, така? Да. Ајде им пратиме бакнежи на сите што не гледаат од Јована. Супер. Еве Ана, здраво, Ана, како си, Ана? Добро. Да им го покажеме твоето новогодишно свирче на сите што не гледаат сега. Ајде да дувнеме еднашка да свирнеме да видат како ти свириш. Деница, како свири да видам јас? Браво. Ана, кажи ми сега ти во 2006 што сакаш да ти се случи? Да ми се исполнат сите желби. Значи имаме многу желби, а на кого му ја честиташ ти, Ана, новата година? На тато, на мама, на баба, на дедо и на сите што ме гледаат. Да им пратиме многу бакнежи на сите што те гледаат. Ете, супер. А сега еве, драги гледачи, еве Ана Марија. Еве Ана Марија. Здраво, Ана Марија, како си? Добра. Ана Марија, што сакаш да ти се случи тебе во новата, значи, 2006 година? Сакам да ми се случи мајка ми и татко ми да ми купат кукла што игра и пее. Кукла што игра и пее, друго нешто? Друго, слушалки за слушање разни музики. Тоа. Имаме, значи, многу желби за 2006 да пукне. Браво, Ана Марија. На кого му ја честиташ новата 2006? На тато, на мама, на баба, на дедо, на сестра ми, брат ми, наставничката, другарчињата од прва В и сите други што ме гледаат. Бакнежи од Ана Марија, драги гледачи, бакнежите од Ана Марија, еве ги. А сега тука се наоѓа до мене Дејана Поповска. Здраво, Дејана. Здраво. Како си, Дејана, добра си? Супер. Здраво, живо, добре дојде во Супер ѕвезда. Еве и Сара, здраво, Сара. Како сте ве двете? Види, види, види. Колку време, колку години сте вие во Супер ѕвезда? Мене ова ми е трета. Значи, Сара е 3 години, а Дејана по 3 години. Да. Браво. С колку години наполнивме сега, Дејана? 8 и пол. 8 и пол години, а Сара? Ја 10 и пол. Големи девојки двете. Што сакате, значи, Сара, прво ти да ми кажеш во новата година, што сакаш да ти се случи? Не. Пака нешто посебно, специјално? Специјално добро, нешто. Специјално нешто убаво, нешто така интересно, сакаш Дедо Мраз да ти донесе нешто? Веќе ми донесе. Веќе Дедо Мраз донесе. Да кажеме што донесе? Долго очекуваниот мобилен. Значи, конечно дојде долго очекуваниот мобилен телефон на Сара. Браво, супер. Бидејќи првиот го изгубив и сега мораше вториот да дојде. А, Дедо Мраз донесе два мобилни, значи ова е вториот, едниот отиде. Едниот отиде. Добро. А да видиме Дејана што сака во 2006? Па, сакам да ми се случи некоја интересна работа и тоа што ми е посебно да се случи фестивалот Супер ѕвезда да е уште поголем и да има уште поубави песни. Ќе пееме ли таму? Да. Сара, ќе пееме ли пак на Супер ѕвезда? Одлично. Што беше најубаво што ти се случи, значи, Дејана, во 2005 година? Ми се роди сестричка. Ете така, многу бакнежи, значи, сега до твојата сестричка, до мама и тато, до сите што не гледаат. Сара, поздрав до кого? До мама, тато, брат ми, сите што ме гледаат. Брзо да им пратиме многу бакнежи и да им ја честитаме новата 3000-та, која беше? 2006 година. Је! Драги гледачи, ние се наоѓаме сега во Македонската куќа, во детскиот креативен центар на МКЦ. Така беше? Е, сега ќе пратиме многу бакнижи на сите што не гледаат. Продолжуваме ние, значи, со нашата емисија. Еве ја, драги гледачи, сега Ива. Ива, како си, добра? Кажи ми што сакаш Дедо Мраз да ти донесе во новата година? Скирол. Скирол, а барбика? И барбика, а куќа за барбиката? И куќа за барбиката, а чоколади? А бомбони? Браво, брзо, кого ќе го поздравиме во новата година ние? Дедо Мраз. Дедо Мраз ќе го поздравиме во новата година, што е толку добар и што ни носи све, а ќе ги поздравиме мама, тато и целата фамилија. Ајде, многу бакнажи од Ива, многу бакнажи. Ќе пратиме бакнажи? Ајде да пратиме бакнажи. Како се праќаат бакнажи? Ајде, супер звезди. Муа, бакнажи многу до сите. Фала ти, Ива. А сега до мене се наоѓа овдека Дамјан. Здраво. Здраво. Дамјан, како си бе ти? Добар. Кажи ми, колку женски имаше ти во 2005-та? Три. Тоа значи во 2006-та колку девојки треба да имаме ние? Најмалку шест. Така се договоривме? Да. Браво, кажи ми ти што сакаш Дедо Мраз, освен тие три нови девојки, што друго сакаш да ти донесе во 2006-та? Кола. Значи, да донесе што? Кола. Каков модел, каква марка, каква кола сакаш ти? Citroen. Значи, Citroen, некоја брза, спуштена, некоја многу модерна и моќна. Кого ќе го поздравиш ти во новата година? Мама, тато, сите што ме гледаат. Благодарам, бакнежи за сите нив, бакнежи за сите нив. Ајде, а оваа женска се вика? Јана. Здраво, Јана, како си, Јана? Добра. Добре ни дојде во новогодишната емисија на Супер ѕвезда. Што очекуваш ти во 2006-та? Многу нешта, здравје, среќа, така. Тоа се, значи, најбитни работи кои што сакаш. А вака, сакаш ли да ти донесе Дедо Мраз нешто? Да, би сакала да ми донесе мобилен телефон. Е, мобилен телефон чекаме од Дедо Мраз, така, Дедо Мраз точно знае сега на која адреса, каде и што треба да донесе, така? Да. Кого ќе го поздравиш? Мама, тато, баба, дедо, бато, моите братучеди Дамјан и Никола и другите останатите кои што ме гледаат. Бакнежи до нив, бакнежи до нив, одиме да ја покажеме оваа женска што се вика Ангела. Здраво, Ангелче. Здраво. Кажи ми, како си? Добра. Што ќе правиме во новата година сега, да ми кажеш? Што би сакала да ти се случи? Па би сакала да ми се остварат сите помали желби, така што ми се нестрпливо чекам следниот фестивал. Значи, пак да пееме, значи, на Супер ѕвезда, така? Кажи ми, кого поздравуваш и што им посакуваш во новата 2006 година? Поздравувам сите што ме гледаат и сите мои роднини, стрини, вујни, тетки и сите мои братучеди. Што сакаш да им се случи во новата година? Какви треба да бидат они? Здрави, среќни и радосни. Расположени и добри, и да ти купуваат работи, да те сакаат, да те бацуваат, да те чуваат, така? Да. Затоа ќе им пратиме бакнежи. Ете, бакнежите од Ангела. А сега одиме понатака, драги гледачи, еве овдека Сара. Здраво, Сара, како си? Добра. Сара, како си помина ти во 2005-та? Добро. Убава ли беше 2005 година за тебе? Да. Што сакаш сега во 2006-та да ти се случи? Да бидам среќна. Да бидеш среќна. Има нешто што сакаш Дедо Мраз да ти го донесе? Да, пакетче. Пакетче, а сакаш ли некоја барбика, некоја кукла, нешто така, некој PlayStation двојка, тројка, што? Да. Што, на пример, некоја барбика, некоја кукла, што би сакала? Барбика. Барбика. Сара, кого ќе поздрави сега ти во новата година? Мајка ми, татко ми, мојата класна, моите другарки, мојата најверна другарка Тања и сите други што ме гледаат. И како ќе им ја честиташ новата година? Со зборовите среќна нова 2006 година. Среќна нова 2006 година, три, четири рацете горе. Је! Матеја, насмеана си? Стално си ти вака насмеана? Цела 2005 беше вака насмеана? 2006 како ќе се смееш да видат гледачите? Ете ја, драги гледачи, Матеја насмеана, онака како што ќе биде цела 2006. Што им посакуваш на оние кои што те гледаат? Какви треба да бидат во 2006? Добри. Да бидат добри, да бидат весели, да бидат здрави, да пеат песни, да скокаат по дома на креветите, да гледаат Супер ѕвезда. Да. Матеја, прати им бакнежи многу на сите кои те гледаат, прати им многу бакнежи. Што сакаш Дедо Мраз да ти донесе? Пакетчиња. Пакетче, што да има во пакетчето? Или да нема ништо? Да има нешто? Чоколади. Што да има во пакетчето, кажи ми? Чоколади. Чоколади, да има по некоја бомбона? Многу бакнежи за сите кои што гледаат Матеја. Александра е следната. Здраво, Александра. Здраво. Александра, како си? Добро. Голема си ти за пакетче или уште чекаш пакетче Дедо Мраз да донесе? Чекам пакетче. Чекаш, ако големи сме, ама чекаме пакетче. Јас чекам пакетче. Твоето пакетче што сакаш да има? Чоколади, мече. Да. Значи мече да има, друга некоја кукла, вака нешто? Барбика. Барбика. Ете, супер. Кажи ми, како си помина во 2005, Александра? Супер. Имаше ли некој што те нервираше во 2005? Немаше. Значи, таков немаше и тоа нема да ни биде желба. Која ќе ни биде желба во 2006? Да бидеме сретни. Да бидеме среќни, здрави, весели, расположени. Кого ќе поздравиме? Мајка ми, татко ми, сите што ме гледаат и баба ми. Ајде, бакнежи многу за сите, Александра. Фала, фала. Теодора е тука. Теодора, како си? Супер. Теодорче, кажи колку години имаш ти? 7 и пол. 7 години, браво. Што очекуваш ти да ти донесе Дедо Мраз во новата 2006? Телефон, барбика и Каков телефон, обичен или мобилен? Мобилен. Мобилен, нема мислев оној за дома што е обичен, значи мобилен телефон, барбика каква? Па На навивање што оди, што скока и што пее или таква убава, нежна, мила со фризура? Со фризура. Барбика со фризура. Одлично, кажи ми, што им посакуваш на нашите драги гледачи во 2006 година и на кого друг му ја честиташ новата година? Да бидат здрави, среќни и да не се разболуваат. Да бидат добри и сите желби да им се исполнат. Може така? Брзо да им пратиме многу бакнежи на сите. Бакнежи до сите. Ете, драги гледачи, тоа се нашите бакнежи. До мене се наоѓа дечкото што се вика? Андреј. Кај си бе, Андреј? Здраво, добре ни дојде ти во новогодишната емисија. Што ти е ова? Свирниче. Свирни да видат, драгите гледачи, овдека се едно свирнуење, брзо. Ете, драги гледачи, видовте ли сега Андреј што направи? Андреј, што им посакуваш на сите оние кои што сега не гледаат во новата година? Да бидат среќни, весели. А сега покажи ти колку си среќен, брзо застани овдека да видат. Качи се тука брзо да видат Андреј колку е среќен. Ајде, рипаме сега да видат колку е Андреј среќен, рацете горе, рацете горе. Је, браво. Андреј, што сакаш да ти донесе Дедо Мраз? Компјутер. Каков компјутер бе? Pentium. Pentium да донесе, а некоја девојка? Не. Не мора девојка, може само компјутер. Кого ќе го поздравиш и на кого му ја честиташ, Андреј, новата година? На мама, тато и сите што ме гледаат. Ајде, многу бакнежи да им пратиме од Андреј. Супер, фала ти, Андреј. Оваа следна девојка овдека се вика Сара. Драги гледачи, еве ја Сара, здраво, Сара, како си? Здраво. Добре ми дојде во новогодишната емисија на Супер ѕвезда. Имаш ли нешто да кажеш? Да. Кого ќе го поздравиме сега, на пример? Мама, тато, брат ми, баба ми, дедо ми, моите наставнички, сите што ме гледаат. Што сакаш нив да им се случи во новата година? На пример, на наставничките, што да им се случи на нив? Па да бидат здрави, среќни. Значи, добри наставнички се ставаат петки, така? Да. А на мама и тато што да им се случи? Па не. Да ги слушаш, да имаат мирна и послушна ќерка, така да носиш петки дома, нели така? Да. Да бидеш добра, да бидеш убава, да бидеш весела, така, злато? Да. Ете, браво. Што сакаш да ти донесе Дедо Мраз, на пример? Не знам. Немаш вака некој план? Компјутер. Нека донесе, и он нека донесе компјутер, значи, Дедо Мраз, и ќе бидеме задоволни цела 2006, така? Да. Сара, многу бакнежи од сите кои што те гледаат. Фала, драги гледачи, тоа беше Сара, а оваа следна девојка се вика Габи. Здраво, Габи. Здраво. Што правиш, Габи, добра си? Да. Што би сакала ти во новата 2006? Па, PlayStation. PlayStation двојка или тројка? Двојка. Двојка, PlayStation двојка, Дедо Мраз одма да носи еден кај Габи. Габи, што би сакала ти да се случи, значи, со твоите пријатели, фамилија и на кого све друг имаш да му ја честиташ новата година? Па, на мајка ми, татко ми, на сите братучеди, роднини, баба ми, дедо ми, сестра ми, сите што ме гледаат. Што им посакуваш во новата година? Да бидат здрави, среќни, радосни. Да. Многу бакнежи, многу бакнежи од Сара, а ние одиме понатаму, драги гледачи. Еве ги, драги гледачи, Супер ѕвездите, ви мафтаме повторно, мафтаме многу. На, бакнежи, честитки за новата година. Овде е лудница, едни лево, едни десно, сите славиме, значи, новогодишна емисија на Супер ѕвезда, која вие ќе имате шанса да ја гледате за Стара нова година. Тука, значи, се наоѓаат многу згодни женски. Една од нив е, еве, и Софи. Здраво, Софи, кај си бе, шеташ, а? Браво, сфати некој дечко. Фати, добро, оди кај дечкото да го бациш. Еве ја Ивана, здраво, Ивана, како си? Добро. Ивана, кажи ми ти, во 2005 година како си помина? Убаво. Убаво, значи, што ти донесе Дедо Мраз тебе? Мене ми донесе Ми донесе лижавче. Лижавче. А донесе ли некоја кукла? Браво. Што би сакала ти да им посакаш на мама, тато и на сите твои пријатели и другари во новата година? Па, Какви да бидат? Добри. Насмеани да бидат? Да. Да им течат носовите, да шмркаат или не? Не. Да бидат здрави, значи. Да бидат лоши или добри? Добри. Ќе им пратиме ли многу бакнежи на сите што не гледаат? Ајде, многу бакнежи да им пратиме на сите што не гледаат. Одиме понатака, драги гледачи. А сега, драги гледачи, здраво за Цеца, здраво. Колку години имаш, Цеца? 4 и пол. 4 и пол години дечко имаш, Цеца? Не. Немаш дечко? Одиш во градинка? Да. Како си помина во 2005 година? Убаво? Што сакаш Дедо Мраз да ти донесе во 2006? Шноли. Што, што, што? Шноли. Цеца сака Дедо Мраз да ти донесе многу шноли. Тоа беше Цеца, ова е Делфина. Здраво, Делфина. Колку години имаш ти? 5. Што сакаш Дедо Мраз да ти донесе тебе во новата година? Барбика со куќа. Барбика со куќа, супер. А оваа згодно женско се вика Анастасија, така? Да. Анастасија, тебе што сакаш да ти донесе Дедо Мраз? Мобилен телефон. Мобилен телефон, супер. А еве ја и Магдалена, здраво, Маги. Здраво. Што треба да донесе Дедо Мраз во новата година кај тебе дома? Пакети и сѐ друго и највише петки. И највише петки, значи, кого ќе го поздравиш сега ти? Мама, тато и баба и дедо. Браво, поздрави за? Мама, тато, бато, баба, дедо и тетка ми. И да видиме за крај Магдалена кого ќе поздрави? Сите што ме гледаат, братучед ми Марко, сестра ми и сите други, мајка ми, татко ми, вујко ми и Михаела. Сите заедно им праќаме бакнежи, сите заедно бакнежи, заедно бакнежи до сите во новата 2006 година. Ете ги. Сега, драги гледачи, еве Сања Клисаровска овде до мене ќе ни каже како си помина во 2005. Убаво. Убаво беше 2005? Да. Немаш вака нешто да се пожалиш? Што сакаш сега во 2006 година, Сања, ти се случи? Ништо. Какви работи сакаш ти да ти се случат во 2006? Нешто интересно, што сакаш Дедо Мраз да ти донесе? Барбика. Барбика колкава, колкава да покажеме да знаат, драгите гледачи, Дедо Мраз да е информиран. Еве, драги гледачи, видовте димензии, пропорција колкав. Дедо Мраз се чека директно кај фамилија Клисаровски, точно под креветот на Сања да остави барбика за Нова година. Така, кого ќе поздравиш ти, злато? Мама, тато, баба и дедо. Дај да им пратиме брзо бакнежи. Многу бакнежи од Сања, фала ти. Одиме понатаму, оваа згодна женска одма веднаш до Сања се вика Марија. Здраво, Марија, да пукне. Марија, колку години имаш ти, злато? 4. Колку години, злато? 4. Не те слушам, малку погласно. 4. 4 години, браво, ти си голема девојка. Дедо Мраз, дали веќе ти донесе нешто или чекаш од него некаков подарок? Што ќе донесе Дедо Мраз, Марија? Што, што? Што ќе донесе? Барби? Барбика? Браво. А кого ќе го поздравиме, Марија, во новата година? Сестра ми, дедо ми и баба. Поздрави, бакнежи до сите, Марија, бакнежи до сите. Ете така. Сега тука се наоѓа и Саричка. Здраво за Сара. Како си, Сара? Добра. Ајде со капа да те видат нашите драги гледачи, новогодишно расположение и амбиент. Еве ја и капата тука. Ајде да се видиме, чекај колку сме згодни. О, ефтан сме убави, браво. Што ќе правиме во 2006? Па ќе се забавуваме, ќе си играме. Какви треба да бидат децата сите во 2006? Насмеани. Насмеани, расположени, да слушаат дома? Да. Да пијат редовно млеко пред спиење? Да. И да ги слушаат мама и тато? Да. А комшиите? Да не ги слушаат. Да не ги слушаат комшиите. Ете така, што сакаш Дедо Мраз да ти донесе во 2006? Бојци. Бојци. Многу бакнежи до сите и поздрави до кого? За сите што не гледаат. Бакнежи до сите, ти благодарам, Сара, многу. Драги гледачи, еве ја сега ќе видите Делфина, еве ја Делфина, Делфина, еве ја овде. Делфина, брзо покажи како ќе се смееш во 2006. Ете ја насмеана Делфина во 2006. Што ти е ова, бе, Делфина? Балонче. Од кај ти е? Ти имаш две капи, една и уште една. Ау, што сме згодни. Браво, Делфина. Делфина, кажи ми ти, што сакаш во 2006 година да ти се случи? Сакам Дедо Мраз да ми донесе барбика. Барбика, каква? Со мини сукња, со долг фустан, што да биде облечена барбикава? Со долг фустан. Долг фустан, црна или плава коса? Кафејава ко мајка ми. Кафејава коса како мајка ти и нашминкана да биде или не мора? Може нашминкана да. Може и нашминкана да биде, а убава или не? Убава. Убава како тебе, злато. Фала, све најубаво во новата година ти посакувам јас, а ти на кого ќе му ја честиташ новата 2006-та? На мајка ми. На мама, на друг никој? И на тато и на брат ми. Бакнеш и до целата твоја фамилија, бакнеш и до целата твоја фамилија. Супер. Драги гледачи, правиме мала пауза, потоа повторно се враќаме овдека да се честитаме и да се дружиме. Еве ги сега супер ѕвездите, драги гледачи, повторно во програма, ви ја честитаат. Која година, која? 2006-та, је! Мавнете им, мавнете им на нашите драги гледачи. Еве го Дамјан пред мене, драги гледачи, сега ќе кажам што ќе правиме јас и ти, Дамјан, во 2006-та? Не. Каква треба да биде 2006-та според тебе? Што да има во 2006-та? Не знам. Што најмногу сакаш ти, најмногу? Кои работи ги сакаш, Дамјан? Еве, Дедо Мраз, на пример, што треба да донесе во 2006-та? У 2005-та не донел, заборел, 2004-та не можел, не бил тука у комши, сега 2006-та треба да донесе пакетче. Да. Што да има, Дамјан, во пакетчето? Количка и И мобилен телефон. Мобилен телефон за Дамјан, драги гледачи, супер. Одиме Марта да ја видам. Марта, кај си бе ти? Кај си бе ти да пукне, браво. Добра ли си? Кажи ми сега, овие чорапи овдека, од 2005-та ти се? Да. Какви чорапи сакаш во 2006-та? Бели со цветчиња. Бели со цветчиња. Кажи ми. Познаваат. Да, кажи ми, што друго сакаш во 2006-та година да ти донесе Дедо Мраз? Донесе Барби телефон и барбика, штиклички на барбиката и бузичка. Браво, супер. Одиме сега понатаму да ја видиме оваа згодна женска што се вика Љубица. Љубица, како си ти? Добра. Што правиш? Оваа шнола ти од 2005-та? Имам уште една. И уште една од 2005-та, 2006-та, што сакаш да имаш, злато? Што ќе донесе Дедо Мраз? Значи, што чекаш ти од него? Ајде да видиме што Дедо Мраз ќе донесе на Љубица, драги гледачи. Донесе. Донесе веќе, што донесе, злато? Една барбика и еден замок. Браво, многу бакнеш за сите што те гледаат, многу бакнеш и одиме понатака. Оваа згодна девојка се вика? Јана. Јана, да пукне Јана. Како си, Јана, добра? Да. Што би сакала ти од Дедо Мраз во 2006 година? Па барбика. Барбика каква, злато? Па убава. Убава барбика, уште нешто? Или тоа е доволно? Доволно. Скромни сме, драги гледачи, доволно една барбика. Фала ти, Јана. А сега одиме да ја видиме Тамара. Како си, Тамара? Супер. Што ќе правиме во 2006 да знаат гледачите брзо? Во 2006 ќе пееме песна прво. Да. Ќе учествуваме на фестивалот Супер ѕвезда, драги гледачи, и ќе пееме песна со Тамара. А друго што сакаш Дедо Мраз да ти донесе на тебе, злато? Елка. Елка да донесе, пакечиња да донесе, друго? И барбика. И барбика, ете. А сега да ја представиме оваа девојка што се вика? Моника. Моника, Дедо Мраз што ќе ти донесе тебе, злато? Многу пакечиња, барбика, толку. И елка. Ајде сега сите заедно да им мавнеме и да им пратиме многу бакнежи на оние кои што не гледаат. Ете, бакнежи до сите и да им кажеме среќна нова и стара нова и сите 2006 години. Бакнежи до сите. Је! Је! Еве на нас Супер ѕвезда, драги гледачи. Журка ли е овдека? Да! Како си поминавме, значи, сега за Нова година? Супер! Добра ли беше нашата забава? Да! Еве за крај да видиме, Андреа е тука. Андреа, како си, злато? Добро. Што би сакала ти уште да кажеш, е, вака во 2006 година, што би сакала ти се случи? Па, да добијам поклон. Каков? Подарок. Каков подарок? Па внатре со чоколади, со бомбони, со некоја барбика. Да, со играчки. Малку мобилни телефончиња да има, три-четири, два-три компјутера може. Може. Еден PlayStation. Многу здравје, така? Да, и нешто друго. И нешто друго. Бакнежи до сите кои што те гледаат. Ете така. Оваа девојка се вика? Ивана. Како си, Ивана? Здраво, да пукне да видиме. Браво. Ивана, што сакаш ти да добиеш во новата 2006 година? Па, сакам да добијам, па, Подарок? Да. Сакаш некоја Барби да има внатре? Да, Барби. Браво, а на кого ќе му ја честиташ новата година? На, не знам. Не знам. На сите оние кои што заслужиле, драги гледачи, на нив. Еве и Кристина овдека за крај. Кристинче, како си? Добра. Да видат гледачите како ќе се смееш во 2006-та, насмеана Кристина, како цела 2006-та. Еве, а сега, Кристинче, што сакаш ти во новата година да добиеш? Каков подарок? Внатре има кукли и мали чоколатчиња. Е, така, браво. На кого ќе му честитаме новата година? На Лина, на мама и на тато. Бакнажи до сите нив, бакнажи. Драги гледачи, сега ви испраќаме бакнажи буквално на сите вас кои што оваа емисија останавте со супер звездите пред вашите мали екрани. Ви посакуваме се најдобро во новата година. Ако бидете добри, ако бидете послушни, ако ги слушате мама и тато, легнувате на време, пиете млеко и сето она што ќе го кажат они, вие го правите, верувајте дека Дедо Мраз воопшто нема да ве заборави, напротив, сите 12 месеци ќе ви носи подароци. Само бидете добри, а Супер ѕвезда ве сака, ве поздравува и ве посакува многу здравје, многу среќа и многу успех во 2006 година. Среќна нова 2006 година. Је! Чао, чао, чао на сите.